Продолжи судењето за случајот на СЈ од траекторија. На денешното ручиште беа презентирани СМС пораките на поранешниот министер за транспорт и врски Милејана Киевски и екс-вице-премиерот Владимир Пешевски, како и на соработниците од нивните кабинети, комуникација преку која се договориле кинеската компанија Синохидро да ги гради автопатите во Македонија. Предходно, освен комуникацијата преку имејлови, имало и неколку средби очи во очи. Министерот Јана Киевски барал на тие средби присутен да биде вице-премиерот Владимир Пешевски. Министрови од Синохидро се во Скопје, прашуваат дали можат да се сретнат со вас. Да, извести го и Пешевски. Во 18 часот нека дојдат кај Пешевски. По овој разговор, по барање на кинеската фирма, делегација од Скопје отпатува во Кина. За време на читањето на СМС, пораките обвинителката во случајот рече дека е интересен фактот што делегацијата од Скопје во сите компании барала да најде билети од бизнис класа. Министре од Синохидро прашуваат кога ќе одиме во Кина. Им требаат информации за да почнат со подготовките. Кој ќе биде во делегацијата? Ќе ти кажам. Билети од бизнис класа има само во Виена. Во ред ќе се слушнеме. На денешното судење дојде и до дефект на микрофоните во судската сала, пошто судијата даде пауза. Но и по паузата техничкиот проблем не успеа да се реши, поради што неколку постапки беа одложени за наредните ручишта. Инаку во случајот траекторија на СЈ, екс-премиерот Никола Груевски, екс-вице-премиерот Владимир Пешевски, екс-министерот за транспорт и врски Милејана Киевски и екс-директорот на јавното предпријатие Државни патишта Љупчо Георгиевски обвинети се дека во период од 2012 до 2013 извршиле кривично дело при избор на компанијата за изградба на автопатите Миладиновци, Штип и Кичево-Охрид. Според обвинението, обвинетите му нанеле штета на буџетот од околу 155 милиони евра.